на Васко Ковачевски барал 250.000 евра рекет од битолската фирма Рубитон, која добила тендер за ископ на јаглен. Сума која во кеш било договарано да ја земе братот на премиерот, Вице Заев, тврди председателот на ВМРО Допомана да е која обвинува за мега афера. На брифинг со новинари Мицкоски рече дека собственикот на фирмата Добитник, Василев, пријави Лани во полиција во периодот на техничката влада, но потоа му била промената изјавата. Делот каде што го споменува Вице Заев го нема во записникот. Тоа го овозможи Лазе Велковски, кажа Мицковски повикувајќи се на информации од Свиркачи. Според планот на поранешниот директор на Рек Битола Ковачевски, зелката требало да ја добие друга фирма, СВ Инвест на Столечи Флигароски. Побарувањата биле Рубитон да ја сработи работата, а 250.000 евра да му припаднат на вице заев во кеш. И таа сума била многу поголема од можната заработка. Откако собственикот на Рубитон не се одзвал на повиците, вице му се заканел дека фирмата ќе ја загуби работата. На крајот така и било. Компанијата ја губи работата од рек и трпи штета од 30 милиони денари. Оштетените пријавуваат во полиција пошто била изготвена пријава до ОЈО, подпишана од Лазе Велковски. Но мистериозно исчезнува делот во пријавата каде што се спомнува Вица Заев. Имаме информација дека Лазе Велковски веднаш изработил нов документ и таму го изоставил делот каде што се споменува братот на премиерот, Вели Мицкоски. За Вице Заев изнесените информации се чиста спекулација и конструкција за негово лично оцрнување. И како што вели за Канал 5, свойствено за времето на владење на ВМРО ДПМН, во чие време токму Мумицкоски бил директор. Вице Заев ги повика институциите веднаш да го расчистат случајот. Зарем постои некој опозицијски лидер во светот кој организира пресови криејки се за така наречени брифинзи. Очигледно нема ништо вистинито во ова што го зборува Мицкоски, па затоа кукавички се крие зад брифинзи, наместо храбро како лидер на партија да се појави пред целата јавност и да ги изнесе овие гнасни лаги. Но не, нема храброст затоа што се плаши од тужба. Да имаше Мицкоски некаков доказ ке го приложеш, ама нема. Демант пристигна и од Рек Битола. Ова се неосновани и тенденциозни напади врз комбинатот и компанијата. Договорот со фирмата Рубитон, која ископуваше јаловина во рудникот Суводоле, раскинат од страна на Рек Битола на 7.11.2018 од причини што Рубитон не го вршеше ископот со динамика и количини предвидени во договорот. Мицкоски рече дека според датумот на записникот, полицијата е известена за изнуда во февруари минатата година, а до сега случајот нема разврска. Тврди дека за обидите на Васко Ковачевски и Вице Заев да ја договорат сделката. Има луѓе кои се подготвени да сведочат.